пресекува таму Дареко Симјановски, имаме на полуконтра, се обиде сам Симјановски и гол! Ромео Кочовски одлично проигран и погодува. Дарко Симјановски прекрасно го најде својот соиграч Кочовски. 1:0 за екипата на АСП ПАК. Крстески со топката. Глигоров. Глигоров се ослободува од Георгиевски и 1:1. Одлично додавање до Крстески и Иван Крстески го изненачува резултатот на 1:1. Глигоров се обидува, таму се ослободува до својот чувар Глигоров и прекрасен удар. Прекрасен удар Глигоров, 2:1. Се ослободува од Ромео Кочовски, Бел Мерцес, драги гледачи, поведува со 2:1. Во е надпревар останува уште нецели 4 минути. Кочовски Ромео стопката. И прекрасен гол! Една одбиена топка, налета Дејан Милошовски и се го изравнува резултатот на 2:2. Се обиде Кочовски. Пенал рулетот прв го започнува Зоран Левески од екипата на Бел Мерцес и прецизен е Левески. За екипата на АСП ПАК Ромео Кочовски се мести. Прецизен Кочовски. 1:1. Џо Арсовски ќе го излезе изведе вториот пенал за екипата на Бел Мерцес. И над голот. Блага предност за екипата на АСП ПАК. Валентин Кочовски со топката. Погодува Кочовски. Во едниот агол летна голманот Иво Ико Удовалиев, а Кочовски во горниот дел беше прецизен. Крстески Иван со топката. И прецизен е Крстески Иван. Резултатот е 2:2. Дејан Милошовски ќе го изведе третиот седмерец за екипата на АСП ПАК. И прецизен Милошовски Дејан. Глигоров. Прецизен е Глигоров. 3:3. Четвртата серија ќе заврши Дарко Симјоновски. Прецизен е Симјоновски. Резултатот е 4:3. Петровски Ненад ќе го изведе следниот удар од 7 метри за екипата на Бел Мерцес. И промашува! Промашува Петровски, АСП ПАК
е новиот победник на 2016 година во Вевчани на вториот турнир.